Заврши истражната постапка за убиството кое во јули се случи во дворот на Велешката гимназија. Бездомникот кој за 50 денари му го одзема животот на 90 годишниот Јован, на тој начин што му пришел од задгрб и со неколку удари со камен го усмртил, ќе одговара за убиство. Основното јавно обвинителство поднесе обвинителен акт против 48 годишниот Велешанец. Од обвинителството побарале судот да му ја продолжи мерката притвор, затоа што постои опасност тој да избега доколку се брани од слобода. Инаку убиството кое ја потресе Велешката јавност се случи летово. На 17 јули телото на старецот го пронашла жена која поминувала во дворот на гимназијата од страна на новата црква. По неколку дена убиецот беше приведен и во службен разговор во целост го признал делото и ги опишал околностите и деталите за него. Украл 50 денари од левиот преден џеп на старецот и избегал. Нема заболени од грип во Велес. Според податоците на Центарот за јавно здравје, од почетокот на годинава не е регистриран носител на вирусот. Во декември лани пак е пријавен само еден случај. Лекарите очекуваат дека до крајот на месецов ќе има регистрирано заболени од грип. Променливото време и почетокот на школската година ќе придонесат за појава и ширење на вирусот. Циклично секоја година во овој временски период се јавува поголем број на респираторни, меѓу кои и грипозни состојби. Така да во главно се работи за сезонско заболување кое што се јавува во овој временски период, а инаку сите други фактори допринесуваат за зголемен број на заболувања. Ако се поврземе со истиот период во минатата година, значи во јануар месец ми имале 232 лица пријавени како заболени од грип, така да можеме да очекуваме во наредните недели да дојде до појава на заболени лица. Моменталното отсутство на вирусот на грип не значи дека тој нема да се појави, сметаат лекарите. Поради ова препорачуваат граѓаните да ги практикуваат советите на лекарите. Хроничните болни да ја примаат редовната терапија, додека останатите да ја одржуваат личната хигиена, да консумираат свеж овошје и зеленчук и топли напитоци. Што почесто миење на рацете, значи потоа препорачуваме да не се собираат луѓето во поголем број во затворени простории, каде што не е проветрено, затоа што концентрацијата тука на инфективни честици знае да биде многу голема, така да многу полесно доаѓа до заразување. Така да и ако веќе се престојува во затворени простори поголем број на луѓе, значи препорачуваме што почесто ветрење, односно проветрување на просториите. Според податоците на епидемиолозите, минатата година во Велес имало над 1600 заболени од грип. Болеста најзастапена била во почетокот на годината, од јануари до април. Предпоставуваме дека оваа бројка е далеку поголема, затоа што и поголем број на лица со слична клиничка слика не се јавуваат сите на лекар. Значи, ова се лица кои што сме регистрирале, што се јавиле на лекар. Меѓутоа, бројката обично е многу кратно поголема. Инаку лани најмногу заболени со грип имало во февруари, дел биле со сериозни компликации поради што лежеле во болница, а други се лекувале дури и на Скопската клиника за инфективни болести. Тавче, гравче, ориз со копани, бурек, алва, ова се само дел од традиционалните македонски јадења што денеска учениците од хемиското Димитрија Чуповски им ги изготвија на своите гости од Франција. Строго придржувајќи се на ХАСАП системот, нашите ученици до најситниот детал им покажаа како се готват јадењата кои се дел од секојдневната македонска трпеза. Се надеваат дека нивните другарчиња од Франција, барем дел од денес подготвените специјалитети, ќе ги приготват и дома. Поделени сме на групи и секоја група има по 3 или 4 јадења што треба да ги подготвуваат. Мојата група имаме за задача да ги подготвиме бурек, мусака, алва и макал. И секоја дете од групата си има, од нашите деца имаме партнери французи и тие ни помагаат околу тоа што го правиме ние. Се надеваме дека ќе им се допаднат и дека ќе ги научат и ќе ги прават во нивната земја. Јас сум втора група, имам за задача да подготвиме леќа, јуфки со тарана, шопска салата и бомбици со јаболка и ореви. Мислам дека ќе им се допаднат и дека ќе го применуваат ова во
таму, во Франција. Средношколците од Чербур денеска со воодушевување и големо внимание го следаа процесот на подготовка на храната. Не се штедеа себе си, па им помогнаа на своите другарчиња. Велат дека освен на интернет, македонски специалитети ниту виделе, ниту пробале. Tout à fait, c'est prévu dans notre projet puisque dans un projet aussi on va faire проектот е планирано да ги научиме рецептите и децата кога ќе се вратат во Франција, бидејќи имаме педагошки ресторан, всушност тоа е праксата што ја вршат нашите деца и таму ќе ги подготвуваат и нормално ќе ги пробаат нашите директори и професори. Garder les recettes et ils vont les faire et notre proviseur et administration les goûteront. Приготвувањето на македонските специалитети е предвидено во проектот што заеднички го реализираат Велешките средни училишта и гимназијата Алекси де Токвиль од Чербур. Утре на ред се француските специалитети. Велешкиот театар има нови петмина вработени. Ансамбалот е збогатен со двајца режисери, двајца драматурзи и еден актер. Според уметничкиот директор Васил Зафирчев, овој персонал значително ќе ја подобри работата на театарот. На наше големо задоволство, нашиот ансамбал се збогати со двајца режисери, наши долгогодишни соработници кои го познаваат ансамблот, кои се познати на нашата велешка публика со голем дел од нивните представи, тоа се Софија Ристевски и Дејан Дамјановски. Двајца драматурзи кои се исто така неопходни, ние досега немавме тој тип на работно место во досегашното постоење на нашиот театар. Станува збор за Сашо Димовски и Катерина Момева. Со новите вработувања во актерската група на Велешкиот театар се запише и Драгана Боснич. Таа треба да го надомести недостигот од актерка во средната генерација. За краток период, дел од актерите заминуваат во пензија, па вработувањето ќе го пополни потребниот кадар во театарскиот ансамбал. Инаку, според Зафирчев, необходни се и дополнителни вработувања во театарот. Новата зграда има потреба од персонал во администрацијата и техниката. Јас очекувам дека ние ќе добиеме поддршка од Министерството и во однос на другите барања е за вработување во однос на новата театарска зграда, која секако ќе бара многу поголем број на вработени, особено во делот на администрацијата и техничкиот персонал, особено пак во делот на одржувањето, значи на хигиената и одржувањето на целиот објект. Од Велешкиот театар очекуваат дека Министерството за култура и во иднина ќе продолжи да го поддржува театарот. Се надеваат дека ќе се одобрат необходните вработувања, а со тоа ќе се збогати и театарската уметност во градот.